Одлуката на управен суд мора да се почитува, во спротивно тоа е кривично дело. Министерот за правда Никола Топанчевски се уште не ја видел одлуката од управен со која се укина решението од неговиот претходник Маричик, кој забрани да се користи терминот Македонија во целокупната внатрешна и надворешна официјална комуникација уште во 2018 година, но е дециден дека судските одлуки се задолжителни. Значи, апсолутно, одлуките на судовите кои што се донесуваат се одлуки кои што задолжително се почитуваат и непочитувањето на судска одлука, тоа значи елементи на некое друго кривично дело. Значи, ќе може сега терминот Македонија да го користи? Значи, ќе ја погледнеме каква е одлуката на управниот суд, јас уште не сум ја видел, не сум ја добил, меѓутоа дефинитивно она што треба да се знае дека одлуките на судовите задолжително треба да се применуваат. Филтерот на Министерството за правда го поминаа Сдруженијата Цар Борис III и Иванчо Михајлов од Битола, ама не и Млади за Македонија, затоа што ја немале представката Северна. Битката за користење на терминот Македонија стигна до управен откако Сдружение на граѓани побара од Министерството за правда да може да се регистрираат под името Млади за Македонија. Од правда не дозволија, пошто тогашниот министер Бојан Маричик потпиша решение за забрана за користење на термините Македонија, Република Македонија, ПЈР Македонија, кратенката ПЈРМ во преведена или непреведена форма, повикувајќи се на Преспанскиот договор. По ова следуваа низа реакции дека решението е противуставно и не е обврска од Преспанскиот договор, во кој всушности нема член со кој се забранува употребата на зборот Македонија во институции што не се финансираат од државата. По одлуката на управен, Министерството за правда сега има рок од 60 дена да донесе ново решение за употребата на терминот Македонија.